Труп од куче до контејнер, а околу него мачки и кучиња. Ово утринава го регистрираше нашата камера откако на социјалните мрежи се појавија информации дека во една од најголемите штипски населби Сењак од вчера е расфрлан отров. Отровите на јавни површини се опасни за сите, посебно за децата, коментираат штипјани. Не е добро тоа, нормално, меѓутоа многу има доста и кучиња напаѓаат. И луѓето се плашат од тоа и затоа и го прават, меѓутоа не е добро. Тоа не треба, а директно ево ќе ви покажам, погледнете. Куче умрено, фрлено. Расфрлањето на отров не е решение, сметаат штипјани кои бараат општинската власт да преземе поголема одговорност во решавање на проблемот со кучињата скитници. Кастрират, да се онедува тоа и ветеринарните станици, доктори нека помогнат. Тоа е, на пример, за ни ем хумано, ем за нас ќе спадне хумано, нема да не напаѓат, нема да ги гледаме овакви. Иако општина Штип има потпишано договор со шинтерска служба, по штипските улици може да се забележи дека бројот на кучиња скитници е се поброен. Но во меѓувреме, општината почна да гради и стационар со капацитет од 18 кафези, со што ќе им се обезбеди похуман третман на овие кучиња.